Почитувани, јас сум Јорго Огнановски, претседател на политичката партија Демократи, и од мое име и името на Демократи дојден сум денес заедно со група членови на Демократи да им ја дадеме целосната поддршка на Македонската православна црква против двата закони, Законот за родова еднаквост и Законот за матична евиденција. Ние како Демократи ќе ја продолжиме борбата заедно со Македонската црква и македонскиот народ и другите народи и народности кои што не се сложуваат со овие два закони, кои што сакат да бидат туркани во собрание од пратеници и ненародна влада, за да ги задоволи луѓето, а тоа се помалку од 1%, кои што сакаат овој закон да биде променет. Како Демократи секогаш викаме, малцинството не смее да го контролира мнозинството. Во светот не постои демократија каде што малцинството го контролира мнозинството. Благодарам.